пилиња. Некогаш одамна... Чера! Завчера! Некогаш одамна на една далечна фарма... Еве ја тука! Не е далеку! Некогаш одамна на една далечна фарма живееле... Три пилиња! Жолто пиле, зелено пиле и бело пиле. А ова е приказна за нив. За нас! Па за вас, тоа и го кажав. Три пилиња! Еј, еј, браќа, пилиња, слушајте ме. Време е да изградиме куќа. Па тук е ни е куќа, ливадата е нашата куќа. И подобро е да си играме наместо да градиме куќа. Многу подобро! Но што ако биде ладно? Што ако не фати олуја? Што ако дојде волкот? Волкот? Зошто би дошел волкот? Па да не изеде. Што ќе му се пченични зрна? Се уште мислите дека не ни треба куќа? Ајде, кога настојуваш? Опасни, јупи, јупи, пиу. Целата моја куќа е од слама. Прв! Што? Веќе заврши? Па како? Јас не сум како вас двајца, мрзеливи. Дали е ова слама? Слама? Па што? Изгледа како да експлодирало страшило. Ти си само љубоморен. Куќата те личи на страшило. Ништо не знаеш. И куќа е, и цевка. Твојата куќа може така? Ние сме пилиња, пиу, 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 пиу. Мали опасни, јупи, јупи, пиу. Целата од дрво куќа е моја. Готова сум. Дали си сигурен дека сакаш куќа на дрво? Не само да сакам, туку и имам куќа на дрво. Што мериш? Колку си висок? Јас ќе ти кажам. Сантиметар и зрно од пченка. Зошто би направил куќа на дрво кога и малите деца знаат дека пилињата се слаби летачи? Ти си слаб летач. Се кланам во 100 зрна пченка дека од кога се качи се немаш повеќе симнато. Ајде, слетај доле. Би можела да сакам, но зошто да се симнам кога тука е супер? Кој сака да играме фудбал? Што ќе правиш сега? Не грижи се, јас ќе те заменам. Ке ми дојдеш? Ние сме пилиња, пиу, пиу, пиу. Мали опасни, јупи, јупи, пиу. Мојата куќа е цела од цигли. Еј, го имаш слушнато вицот? Колку време му требало на белото пиле да изгради куќа? Колку? Не знам, заспав. Само смејте се. Но додека си игравте вие, јас изградив куќа од цигли. Јака и топла. 100 зрна пченка, на вистина не мрда. Па што? И ние имаме куќи и плюс си игравме. Еј, го имаш слушнато вицот, колку време му требало на белото пиле да изгради куќа? Колку? Не слуша, дедо, пиле дедино. Ние се пилиња, пиу, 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 пиу. Мали вкусни, јупи, јупи, јупи. Волкот свика, Кој е? Поштарот, ви стигнала честитка за роден ден од тетка, Коко Ковилка. Но мојот роден ден е за 2 месеци. Тогаш, за нова година. Нова година помина. Мислам за свадба. Кој е тоа? Јој... За Божи, за слава. Не знам пиленце, мис нема изговори и немам веќе време за разговор. Многу сум гаден, мислам гладен. Отвори ја вратата. Ни на крај памет. Слушај, кога ќе дувнам и оган ќе испуштам, ќе ти ја срушам куќата. Само напред.
правиш сега, поштаре Вуле? Или по-добро, лош волку? Пуштине, пуштине! Волкот само што не дошол! Дали сте го слушнале оној вид? Колку издржаа куќата од слама и дрво? Добро, ајде кажи, само пуштине. Не знам, трепнав. Ке не пуштиш сега? Само уште да ми ја кажете лозинката. Не знам. Еве, 100 зрна пченка. Да, таа е. Кога ќе дувнам и оган ќе испуштам, ќе ви ја срушам куќата. Од секогаш се прашував како волкот испушта оган. Дали волците се змејови? А, да, не се. Тоа е само израз, пилешки мозоку. Отвори ја вратата. Не доаѓа во предвид. И така волкот, како и во приказната, реши да влезе во куќата на пилињата преку оджакот. Но потоа се сети што се случи минатиот пат. Но јас сум само многу гаден, мислам гладен. Гладен сум. Ние имаме пченка, веројатно не сакаш пченка. Бляк. Имам идеја. Се надевам дека сакаш пуканки. Кој не сака пуканки?